Виз минатите 24 часа во ковид центрите во Скопје се хоспитализирани 70 нови пациенти поради компликации од коронавирусот. Вкупно 569 лица сумнителни и потврдени за ковид-19 се лекуваат на инфективните оддели во главниот град. Во последното денонокие на интерните и хирушки клиники имало 48 примени, односно табеларно гледано. Во градската општа болница 8 септември има вкупно 123 болни, а на клиниката за инфективни болести лежат 117 пациенти, додека на Институтот за белодробни заболувања кај деца Козле има 16 лица. На клиниката за детски болести има 27 пациенти позитивни на ковид вирусот и 10 на ГАК. Вкупно 569 пациенти потврдени и сумнителни за ковид-19 се лекуваат на инфективните оддели во болниците на главниот град. Голем дел на пациентите се на кислородна поддршка. Бројот на приеми во изминатите денови е зголемен и утрово до 8 часот имало 70 слободни места, а во текот на денот се чека да се направат и дополнителни исписи на пациенти, со што би се ослободиле дополнителни легла. Сите инфективни одделени имаат довод на кислород и може да згрижат пациенти кои што имаат потреба од кислородна поддршка.